што ме обвинуваат одредени незадоволни личности заради тоа што не бил извршен нивен избор на конкурсите кои што ги имавме претходно. Сакам да кажам дека за непотизам не може да зборува никој за мене, првен на факултетот, на универзитетот, немам никој запослен од мојата фамилија. Мојата сопруга дури и конкурираше на еден конкурс за вработување на ветеринарниот факултет, каде што јас бев член на матична комисија, каде што како матична комисија го вршевме изборот, па беше избран друг, онекој кој што беше посоветен или кој што беше избран од самата комисија, така да немаше никакви проблеми. Ќерката моја студира едната во Словенија, за да запослам другата е многу мала. Се уште има 14 години. Од роднини, браќа, сестри немам, братот не работи на университетот, знае шуре и не знам што друго, нема никој кој што е запослен воопшто на универзитетот и кој што би можел да се поврзи со мене дека еве јас сум го запослил или некој друг го запослил, па еве работиме двајца од истата фамилија па да се зборува за непотизам. Стануваше збор тука и за во тие медиуми и за некој кумство, каде што преку кумството ме поврзуваат дека јас сум бил ете кум на професорот на кој што на нашата институција му беше извршен, само комисијата одлучи дека тој е најсоодветниот кандидат за едно место, кој што исто така не стои таа констатација, затоа што јас не сум бил, нити сум кум на професорот. Кум на тој професор му бил таткото на мојата сопруга, која што навистина нема никаква врска со мојото кумство, значи тој го венчавал само него. Така да за такви непотизми, каде што станува збор за 7-8 луѓе кои што биле запослени на институциите на универзитетот, кои што, како што реков, биле запослени пред јас да дојдам на овој универзитет, затоа што јас на универзитет работам само 5 години, предходните 20 години работев на Универзитетот Св. Кирил Методи во Скопје, на Ветеринарниот факултет, воопшто не сум ни имал можност да учествувам во приемот на тие луѓе, па камо ли да ги одбирам или да видам јас тој кој што ќе ги прими за такви работи. Значи, тоа ми беше мојата констатација да излезам во јавноста со ова изјава за да престанат спекулациите дека јас сум не знам кој запослен, можам да запослам кој што сакам, како што сакам, особено во овие тешки времења каде што самите сте свесни дека навистина е претешко да можат да се обезбедат места заради финансиската ситуација, се обезбедат места и да се обезбедат вработувања.